Поради богатиот репертоар со претстави, Театарот Антон Панов одсекогаш е бил омилено место за посета на сите влюбеници во сценската магија. Струмичката глумица Анкица Бенинова вели дека е задоволна од интересот и одзивот на публиката, но и оти постои место за пројавување поголем интерес за гледање театри од страна на средношколците, нагласувајќи дека треба да се направи нешто сѐ со цел да се привлече вниманието на овие помлади генерации, за кои што вели дека се всушност и идната постојана публика. Јас сметам дека ние треба да направиме нешто повеќе за да ја довлечеме помладата публика со младински претстави, со кои што ние ќе им го доближиме театарот. Најмалата возраст доаѓа константно, имаме детски претстави, но таа една средношколска возраст многу послабо доаѓа. И затоа сметам дека кај нас е вината, дека ние треба да правиме, да го отвориме патот и да правиме младински претстави со кои што ќе ги натераме да доаѓаат. Сега, на пример, имаме Вујко Вања. Вујко Вања е лектира во средно образование. Сметам дека треба сите деца, ќе ги наречам, пошто се деца, сите деца од средното образование да дојдат и директно, нели, да го видат тоа дело, што им е за обработување, нели, во втора година, ми се чини, средно образование. Така да почнуваме да работиме на тој план да ја донесеме и таа, не најмладата, него средната генерација која што треба да влегува во театар и да ја негуваме, заради тоа што таа е идната постојана публика. Вчера вечер во просториите на Антон Панов се одигра актуелната театарска претстава „Кора од портокал“, во режија на Драгана Милошевски Попова и текст напишан од српската авторка Маја Пелевиќ. За престојниот период Бенинова најави нови театарски изведби кои допрва ќе бидат одиграни.